Здружението на воспитувачи на Република Македонија изрази големо задоволство од најавата за изградба на 140 државни детски градинки, изјави денеска претседателот на оваа здружение Илија Митров. Зголемувањето на наталитетот, односно потребата за запишување на децата во градинка во последната деценија, се покажа и како голем проблем за сите постоечки детски градинки во државата или, со други зборови, листите на чекање сѐ повеќе се зголемуваат од година до година. Овие 140 детски градинки на државно ниво ќе решат многу проблеми за постоечките капацитети, ресурси и вработени во детските градинки. Најголем бенефит ќе имаат родителите кои имаат голема потреба, но досега имаа и проблем да ги сместат своите деца во градинките. Митров истакна дека со изградбата на 140 градинки ќе се добие поголем квалитет како во згрижувачката, така и во воспитно-образовниот дел кон децата. Ние, како ново формирано здружение на сите вработени во детските градинки, сакаме да ги поздравиме сите досегашни мерки донесени од страна на владата, односно огромното задоволство од Законот за волонтери, каде што им беше решен статусот на голем дел вработени во државата, над 1000, зголемените плати, опремувањето на градинките од страна на Министерството, отварање на нови градинки и во досегашниот период доградба на занимални на постоечките капацитети и многу други проекти поврзани за нашата работа. Претседателот на Здружението на воспитувачи забележа дека со изградбата на 140 градинки нашата земја ќе биде лидер во регионот во делот на предучилишно образование и воспитание на децата.